16. април 2020 година, ке гледате вести во продолжение на нашата програма. Уште едно лице позитивно на коронавирусот Кавадарци, засега вкупниот број е четворица заразани од почетокот на епидемијата во Кавадарци. Од болницата информираат дека ново заболениот бил со лесни симптоми и е на домашно лекување. Се чекаат резултатите од земените бриseви од сите контакти кои ги имал овој кавадарчанец, информираше денеска на пресконференција директорот на Кавадаречката болница доктор Диме Коцев. Во изминативе 24 часа во земјава се евидентирани 107 нови позитивни на COVID-19. Сакам да информирам јавноста дека денес е регистриран уште еден позитивен случај од коронавирус во нашиот град. Се работи за 36 годишен кавадарченец, кој за прв пат се јавил на преглед во инфективната амбуланта во нашата болница на 9 април со симптоми на лесно покачање температура, чешење во грлото и малаксаност. По направениот специјалистички преглед, пациентот е упатен на дополнителни лабораториски испитувања и ренген на бели дробови. Утврдено е дека наодите од овие испитувања се уредни. Препишена е соодветна симптоматска терапија и совет за домашно лекување. Заради симптомите, кои се карактеристични за COVID-19, лицето веднаш е упатено во Центарот за јавно здравје Кавадарци, каде што му е земен бриз од грло и нос. Потоа, од страна на епидемиологот, по протокол, даден е совет за самоизолација во трајање од 14 дена. Денес, по добиениот позитивен резултат, пациентот е контактиран од страна на нашиот инфектолог, при што е добиен податок дека истиот е без никакви симптоми и се чувствува добро. Консултирана е веднаш инфективната клиника во Скопје за овој случај и од таму е потврдено дека пациентот во овој момент нема потреба да се хоспитализира. Дадена е препорака истиот да остане на домашно лекување во трајање од 14 дена, со назнака да биде во секојдневен контакт со матичниот лекар и за било каква промена да се консултира нашиот инфектолог. Во Центарот за јавно здравје Кавадарци извршена е епидемиолошка анкета за лицето, контактите се веќе утврдени, кај сите се земени бриseви и истите се испратени на испитување. Ја користам оваа прилика да им ги честитам великденските празници на сите наши граѓани и уште еднаш да упатам апел доследно да се придржуваат до препораките и мерките за заштита пропишани од страна на владата, посебно во деновите кои следат. Денеска седница одржа кризниот штаб на Општина Кавадарци. За донесените мерки и заклучоци на пресконференција попладне во информираше градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев. Записник од одржан 8. состанок на кризниот штаб на Општина Кавадарци. Заклучоци. Се задолжува јавното предпријатие Комунарец во текот на утрешниот ден, 17.4. да постави луѓе редари на сите влезови во градскиот зелен пазар, кои ќе го регулираат влезот и излезот на луѓето во пазарот. Се задолжува јавното предпријатие Комунарец во текот на утрешниот ден, 17.4. на сите три влезови во градскиот парк, парк Полана, парк на Револуците и слично, да постави луѓе редари кои што ќе укажуваат на одлуката на владата за забрана за движење на излетнички места, паркови, места за рекреација и национални паркови. Се задолжува јавното предпријатие Спортска сала Јасмин да ја затвори тримпатеката на спортскиот центар, кошарското игралиште, тенисите игралишта, како и останатите рекреативни игралишта на територијата на Општина Кавадарци. Се задолжува јавното предпријатие Паркинг Кавадарци да постави своји вработени во близина на супермаркети, банки, пилјари, аптеки, кои ќе помагаат во одржувањето на дистанцата помеѓу луѓето. Од страна на Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство е донесена забрана за движење во шуми и шумски површини почнувачи од утре од 06 до 20 часот. Односно, движењето во селските средини да се ограничи само во аторот на селото и исто така се упатува и апел до сите граѓани во овој период да не палат плевни меѓи и лозови гранки.
до сите колективни стамбени згради, кои што имаат поставени контейнери на одалеченост повеќе од 50 метра, јавното предпријатие Комунарец денеска и во утрешниот ден ќе постави нови дополнителни 50 до 60 контейнери во непоследна близина на самите колективни објекти, се со цел за продолжениот викенд и полицијскиот час да може да си го отстрануваат своето джубре. Општина Кавадаци упатува апел до сосвениците на маркети, пилјари и слично, да постават дел од своите вработени предобјектите, се со цел да се одржува расстојање помеѓу нивните купувачи. Апел до сите граѓани на Општина Кавадаци, утрешниот ден да биде максимално дисциплиниран и да не се ствараат дополнителни групирања од причина тоа што постои епидемиолошки ризик. Тука би појаснал за тоа што утрешниот ден ќе го искористиме и за одење во цркви, верски објекти, утре во Кавадаци е пазарен ден. Еден апел до жителите на Општина Кавадаци, до граѓаните од кризниот штаб, да од епидемиолошки аспект утрешниот ден не е стварно ризичен ден, да можеме да се поставиме во поголема дистанца едни од други и да си го обавиме во порелаксирана ситуација своите потреби и верски, меѓу тоа и потребите во делот на мирници за викинот. Исто така, Општина Кавадаци останува достапна за граѓаните и за време на полицијскиот час и продолжениот празничен викенд, и кол-центарот со бројот 13300 е отворен 24 часа. Сите граѓани кои што нема да успеат да набават потребни намирници, нема да простор за паника, од причина што остануваат да работат онлайн маркетите, аптеките и рестораните за целокупниот викенд се до вторник 06 часот наутро. Денес имаме официални резултати за позитивен четврт жител на Општина Кавадаци од COVID-19. Станува збор за лице родено 83-та година. Простор голем за паника немаме, затоа што самото лице од 3 март е во самоизолација. Така да неговите симптоми кои што ги имал и од земењето на брисот е ставен во самоизолација. Мислам дека нема голема опасност од самото лице да има пренесено на неколку други лица или било како. Меѓутоа не би давал толку значење на тој момент, затоа што е минорен и минлив. Сакам да дадам повеќе значење за утрешниот петок, кој што стварно за нас православните е голем ден. Сите ќе сакат да поедат и во цркви, и во верски објекти. Да, утре Кавадарец ќе успее да се заштити и само заштитиме. Поготово утре препорачувам сите кои што одат на пазарење во верски објекти, на пазар, на отворено, да практикуваат да носат маски, пошто ќе имаме голема фреквенција од движење на луѓе. Со носењето на маските заштитиме и самите себе и другите жители, и расстојањето да биде минимално 2 метра еден од друг сограѓен или човек кој ќе биде отворено излезен на своите потреби да ги заврши. Ако утре успееме да се заштитиме, после тоа ни престојува нашиот голем празник, од вторник натак и мислам дека нема да имаме таква турканица и гужва во самиот град. Градоначалникот на Неготино Тони Делков ги повика граѓаните на смиреност. Почитувани, во врска со вчерашните потврдени информации од Министерството за здравство за двајца заболени наши сограѓани од коронавирусот, денес, како градоначалник на Општина Неготино, ви се обраќам и ве повикувам на смиреност, бидејќи нема место за паника. Како и досега и понатаму, додека трае состојбата со коронавирусот, како општина ќе продолжиме да ги следиме мерките и препораките од надлежните институции, а воедно ве повикувам и вас, граѓаните, заеднички да ги почитуваме мерките и препораките, бидејќи тие ни се најсилното оружје во борбата со COVID-19. Од почетокот на состојбата, локалната самоуправа континуирано е во координација со кризниот штаб и презема бројни мерки, за кои дополнително ќе ви информира представникот на кризниот штаб Диме Витанов. Со цел за спречување и брзо ширење на коронавирусот во нашата општина, ве замолувам, избегнувајте блиски контакти, држете дистанца, не собирајте се во групи, останете дома и почитувајте ги мерките. Ве охрабрувам, како и досега, однесувајте се подисциплинирано и поодговорно кон сите препораки, бидејќи само така ќе успееме
да го спречиме ширењето на коронавирусот во нашата општина. Со мерките, кои како општина ги преземаме, но и со ваша поддршка, заеднички ќе може полесно да го поминеме овој период. Убеден сум дека наша заедничка желба е да го спречиме ширењето на овој вирус во нашата општина и затоа уште еднаш ве замолувам да се однесуваме одговорно, најсериозно да ги почитуваме мерките и препораките од Министерството за здравство, како и владата. Да бидеме на висината на личната одговорност и заеднички да допринесеме и да го надминеме и овој проблем. Пред нас се и деновите кога се слави најголемиот христијански празник Великден, кој го одбележува и слави Христовото Воскресение. Ова е период кога како граѓани и држава сме исправени пред голем предизвик. Да покажеме храброст, зрелост, истрајност и цврсто да се избориме против оваа епидемија. И се надевам дека го денешното чествување на Великден ќе ја засили вербата и определеността како индивидуум, но и како општество. Воедно, дозволете ми да ви ги честитам престојните великденски празници со желби за добро здравје и духовен мир, славејќи ги дома со вашите најблиски. Воредната состојба во земјава продолжена за уште 30 дена. Согласно на направените проценки, за периодот кој следи, јасно е дека е потребно повторно прогласување на воредна состојба. Одлуката ќе ја донесам согласно моите уставни надлежности и ќе трае во следните 30 дена. Тука сакам јавно да дадам коментар за некои правни дилеми кои се појавија во стручната и во генералната јавност последните денови. Јасно е дека Уставотворецот нема предвидено ваква ситуација. Собранието да не работи и да не може да ја потврди мојата прва одлука за воредната ситуација. Во ситуација кога пратениците земаат плата, кога ниту еден од нив нема побарано апанажа која следува по завршување на мандатот, што значи дека тие се се уште со валиден мандат, а собранието сепак не работи, јас ја преземам одговорноста со носењето на ваква одлука само затоа што имаме ситуација без преседан, кога е далеку поважно да ги сочуваме животите и здравјето на луѓето, отколку да се криеме зад правни толкувања. Затоа сакам да го разјаснам и следново. Постојната воредна состојба завршува денеска поради истекот на рокот од 30 дена за кој беше утврдена и нема да биде формално правно продолжена, бидејќи за тоа нема уставен основ. Затоа јас денеска врз основа на нов образложен предлог од владата, а во ситуацијата кога собранието не работи, ќе донесам нова одлука за утврдување на постоење на воредна ситуација за период од 30 дена на целата територија на државата. Но ова решение не ја намалува одговорноста на сите релевантни политички фактори во државата, јасно и јавно да ги кажат своите ставови по ова прашање, затоа што на средината на мај ќе ги имаме истите правни дилеми пред себе. Војската излегува на улица за да помогне, информираше Министерката за одбрана Радмила Шекеринска. Вчера разговаравме како земјите членки на НАТО се справуваат со пандемијата, но и на кој начин НАТО помага во таа операција и на кој начин може повеќе да се мобилизира на истата тема. Се договаравме како да си помогнеме едни на други во справување со најтешката здравствена криза, која што дефинитивно ќе има и финансиски и економски импликации и која што сите изразија надеж не треба да премине и во безбедносна криза. И буквално се договаравме како оваа помош да биде брза, ефикасна, солидарна и да покаже на дело дека заедно на вистина сме посилни. Имав прилика да ги чујам, се разбира, честитките на речиси сите министри за нашето полноправно членство, но имав прилика исто така и во име на Република Северна Македонија да се заблагодарам на помошта која што ја добивме веќе од нашите сојузници, Соединетите Американски држави, Турција, Чешка Република, Унгарија, Словенија, Норвешка, Холандија, Велика Британија и Бугарија. Во исто време, ова беше шанса да испратиме пораката дека не сме само држава која што чека помош,
туку дека сме држава која има капацитет и да понуди помош. И заради тоа ги понудивме и нашите медицински капацитети за соработка со КФОР, кој што практично ја добива целосната логистичка поддршка и досега од нашата држава. Ги слушнавме искуствата на сите држави во справувањето со кризата, меѓутоа особено низ призмата на ангажман на одбранбениот сектор и на армиите. Тоа е корисно и за сите нас да направиме споредба каде сме ние, на кој начин реагираме, на кој начин ја мобилизираме и ангажираме армијата, а како тоа се прави кај во другите држави. И навистина ме радуваше фактот што видов дека одговорот на сојузничките армии за справување со пандемијата со широк спектар активности е речиси идентичен на начинот на кој нашата армија ја ангажиравме и ја користиме за поддршка на цивилните власти. Ако ги погледнете ангажманите кои што армијата ги врши во изминатиот период и оно што се договараме да се работи и во следниот период, ќе видите дека речиси и да нема сојузничка армија која не ги прави истите задачи. Прво, помош во контрола на границите и буквално обезбедување на сигурност и безбедност, неповредливост на границите на државите. Второ, поставување и чување на контролните точки на влез и излез во одредени градови или општини и обезбедување на критичната инфраструктура и виталните објекти. Во нашиот случај се работи навистина за објекти кои што имаат државно значење, објекти кои што имаат и се врзани со безбедносни ризици и ова е стандардна операција која што ја видов и во другите држави. Следно, четврто, поставување на полски болници, како нашата која што ја поставивме во инфективната клиника и користење на воените медицински капацитети во поддршка на цивилните здравствени капацитети. Обезбедување на специализирани тимови за биолошка и хемиска одбрана за вршење на дезинфекција, нешто што армијата го прави веќе во повеќе општини низ цела држава. Обезбедување на инженериски градежни услуги, како што нашите инженериски екипи го правеа во универзитетската клиника и блиску до инфективната клиника. Достава на пакети храна кај социјално ранливи категории. Обезбедување на подрачја и целосна поддршка на локалните власти и на Министерството за внатрешни работи. Така што можам да кажам дека и нашето учество во рамките на НАТО ни дава шанса да видиме дали има некои точки каде што грешиме или некои точки каде што може дополнително да ги поддржиме нашите цивилни институции. Мислам дека искуството кое што нашата армија го собра изминативе години како земја партнер на НАТО беше многу корисно во првите реакции по кризата за да се одлучи навистина целосно да се вклучиме во сузбивање на пандемијата. Сакам да најавам дека денес од денеска припадниците на армијата на Република Северна Македонија ќе бидат во зголемен обем, не само како досега на граница при обезбедување на критична инфраструктура и витални објекти, туку и во поддршка на Министерството за внатрешни работи и на единиците на локална самоуправа во сите општини каде што таа помош беше побарана. Можам да најавам дека припадниците на армијата ќе бидат дополнително ангажирани во Скопје, Тетово, Гостивар, Дебар, Струга, Охрид, Струмица, Куманово, Битола, Прилеп, а во текот на денешниот ден разговараме и со конкретно општина Центар, Велес, Кавадарци и Росоман. Очекуваме ваквото поголемо присуство и учество да им помогне и на општините, но и на Министерството за внатрешни работи да се справат со спроведување на сите мерки за заштита. Како што рече вчера генералниот секретар Столтенберг, нашите војници низ целата алијанса играат клучна улога во поддршка на цивилните власти за справување со коронавирусот. Користејќи воени капацитети, се трудиме секој ден да помогнеме и да спасиме човечки животи. Председателот на државата Пендаровски денеска преку видео врска имаше разговор со вработените на инфективната клиника во Скопје. Ние сите знаеме каде работиме и тоа е наша предолба, и покрај целокупната заштитна опрема и познавање како таа да се користи, што е многу значајно за таа заштити. Сепак сме изложени на еден континуиран на контакт со COVID и ризиците секогаш ќе бидат поголеми и покрај се.
се трудиме сите возможни мерки за заштита да ги примениме и она што значи лична опрема, меѓутоа и она што значи пракса и минимизирање на можноста за загадување и со проветрување и со филтрација на воздух и со различни простирки кои се со детни дезинфициенци натопени како и редовно чистење на клиниката. Тоа за сега функционира поред бројката на некој кој можел да биде инфициран од здравствен персонал на клиниката и се надевам дека така до крајот на оваа наша интензивна работа на COVID ќе остане така. Кажи ми, дали од делов на заштитна опрема имате се што ви е потребно и во доволни количини или треба помош? Да, имаме се што ни е потребно и во доволни количини. Количините се надополнуваат низ време, нели? Не можете да чувате толкава голема количина од еднашка на едно место, но не сме останале во момент да стравуваме за лична заштитна опрема. Вашиот пример, као први у линијата на отпорот према ова зло, да го истакна малце повеќе и во јавност. Има се разбери други луѓе кои учествуваат во целата ова операција, наречена одбрана од COVID-19, меѓутоа вие сте први и вие сте практично најреспектабилни во таа смисла, со највисоки можни референци. Не би ве задржувал многу, ви посакувам успешна работа и што помалку работа. Ви посакувам што помалку лоши вести да доаѓаат од вашата клиника, бидејќи ако од вашата клиника доаѓаат убави вести за оздравени и за помалку заразени, тогаш и во цела држава ќе биде така. Ние политичариве мораме да ве слушаме вас, што вие ќе препорачате така да биде. Јас се надевам дека на крај како порака до најширокото граѓанство ќе имате нешто да кажете и во таа смисла дека мерките кои се сега на сила околу ова како го нарекуваат поново се физичко или социјално дистанцирање, дека треба да останат на сила, бидејќи тоа е практично најдобрата превентивна мерка да не дојдеме до кај вас. Председателе, огромна благодарност пред се за поддршката. Времето кое што вие велите дека ни го одземате за нас значи мотивација да продолжиме да се бориме соодветно. Се надеваме дека вака ќе остане, свесни сме за ризикот и опасноста и свесни сме и за товарот кој што го носи клиникава, но се надеваме дека ќе бидеме гордост и на државата и на нацијата и дека успешно ќе се справиме со кризата. Ви благодарим уште еднаш на целокупната поддршка. Така, бидете поздравени и издржете. Издржете, сите сме со вас. Хвала. Пријатно. Денеска пресконференција одржа министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Трајан Димковски, поенти од неговото обраќање. Во овие тешки времења во кои се наоѓа нашата земја и светот поради глобалната пандемија, земјоделството и трудот на земјоделците ќе бидат исклучително важни во покренување на економијата. Понадминување на здравствената криза. Производството на храна треба и мора да продолжи непречено. Земјоделците мора да ги продолжат своите работни активности. Владата ќе ги овозможи сите потребни услови за одржливо земјоделско производство, пласман и ќе одговори на барањата на земјоделците. Нашата обврска како влада е да преземеме мерки со кои што ќе ги ублажиме последиците од пандемијата врз земјоделството и руралниот развој. Изминатиот период како ресорно министерство, превземаме мерки кои што ќе им помогнат на земјоделците и на стопанствениците во агросекторот. Во ова воредна состојба да имат рентабилно земјоделско производство и пласман на своите производи. Владата донесе уредба за продолжување на рокот за плаќање на годишната закупнина за државно земјоделско земјиште за 2019-та до 12 ноември 2020 година, односно рокот е продолжен за 3,5 месеци. До истиот рок нема да се врши еднострано раскинување на договорите за закуп на земјоделско земјиште во државна собственост заради неплатената годишна закупнина. Целта е да им се овозможи на земјоделците прво да обезбедат приходи од продажба, па потоа да платат закупнина за државното земјоделско земјиште. Ги ставаме во мирување и роковите за сите јавни повици за поднесување проекти и за реализација на инвестициите од националните програми и од програмата ИПРТ 2. Со ова даваме можност на заинтересираните физички и правни лица кои сакаат да аплицираат
или се во фаза на инвестиции, а заради вонредната состојба не се во можност да ја приберат потребната документација, да можат, откако ќе се нормализира целата состојба, да ги комплетираат потребните документи и да ги достават до платежната агенција до рокот кој ќе биде определен дополнително. Поради пандемијата, годинава извозот на јагнињата се одвива со намален интензитет. За да се покријат загубите на одгледувачите на овци, вкупната финансиска поддршка за женско јагне ја зголемуваме на 2500 денари по грло. Поради намалената динамика на склучување на договори за производство и за откуп на тутун за реколтата 2020-та, во месец март рокот за склучување на договори кои го склучуваат производителите на тутун со регистрираните откупувачи на тутун го продолживме до 30 април. Пандемијата COVID-19 не предизвика никаков притисок врз сигурноста на храна, но земјоделците се соочија со потешкотии во пласманот на земјоделските производи. Во услови на ограничен пристап до пазарите и рестрикции во движењето, се повеќе земјоделци почнуваат онлайн продажба на своите производи. Ги повикувам земјоделците да ја користат и платформата Понуда и побарувачка, што ја воведе Министерството за земјоделство, а преку која што можат да ги понудат своите производи. За да го заштитиме домашното производство, ги повикуваме граѓаните да купуваат домашни производи, со што ќе се поддржи локалното производство. Зелените коридори за брз транспорт на стока веќе функционираат и во тоа во значителна мера ќе ја олесни трговијата со земјоделските производи. Земјоделците кои се самостојни вршители на дејност, а се регистрирани според Законот за трговски друштва, ќе имаат можност да користат и дел од економскиот пакет мерки како финансиска поддршка од 14.500 денари за месеците април и мај. Состојбата ќе се следи и ќе се превземат соодветни мерки. Важно е заеднички со вас, земјоделци, да ја надминеме оваа криза, да продолжиме да инвестираме во нашето земјоделство за поголемо домашно производство и извоз. За овој сектор, кој е еден од двигателите на нашата економија, да генерира раст. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство со правила за движење на сите земјоделци за време на великденските празници во периодот додека трае забраната за движење од петок 16 часот до вторник до 5 часот. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ги известува сите земјоделци кои имаат потреба за извршување земјоделски активности за време на великденските празници. Движењето ќе биде регулирано на ист начин како по претходно утврдените правила. Земјоделците кои што имаат работни обврски на свои земјоделски површини на фармите, а кои се наоѓаат во атарот, место на живеење, на селото во кое што живеат, можат да се движат за време на забраната за движење исклучиво заради извршување на работните активности, без да вадат дозвола за движење. Земјоделците, чии што земјоделски површини или фарми се наоѓаат надвор од селото, градот, каде што живеат и треба да патуваат од едно во друго село, да се обраќаат по регионален пат и имаат работни обврски поврзани со производството, задолжително треба да извадат дозвола за движење. Вадењето дозволи за оние земјоделци кои треба да патуваат од местото на живеење до локацијата каде што им се наоѓа земјоделската површина или фарма, ќе се спроведува како и досега, преку испраќање на податоци до подрачните единици на Министерството за земјоделство. Сите досега издадени дозволи продолжуваат да важат до крајот на вонредната состојба. Земјоделците кои не се евидентирани во единствениот регистар на земјоделски стопанства, а кои имаат потреба за извршување на земјоделски активности, треба телефонски да ги известат општинските кризни штабови во местото на живеење, каде ќе ја најават потребата од дневна земјоделска активност. Потребата за движење, неевидентираните земјоделци треба да ја најавуваат во кризните штабови еден ден однапред, најдоцна до 20 часот. Притоа, треба да дефинираат точно
точно време и место на извршување на земеделските активности. Напоменуваме дека општинските кризни штабови нема да издаваат дозволи за движење, туку само ќе ги евидентираат земјоделците кои го пријавиле своето барање за непречено движење поради извршување земјоделски активности, а потоа списокот на лица ќе биде доставен до надлежните полициски организацијски единици, оделение станица ОВР СВР. За земјоделците над 67 години останува да важи забраната за издавање дозволи за движење. За време на великденските празници, со одлука на владата, за лицата над 67 години има целосна забрана за движење. За извршување тековни активности на земјоделски стопанства, каде носителот е регистриран земјоделец постар од 67 години, со цел да го заштитиме нивното здравје и да го намалиме ризикот од зараза со COVID-19, а сепак да нема прекин во извршувањето на пролетните земјоделски активности, дозвола за движење се издава преку подрачните единици на Министерството на помлад член од семејството. Ги повикуваме земјоделците да ги почитуваат новите препораки на владата и движењето да го користат исклучиво за работни обврски, со цел заеднички да придонесеме во справувањето со коронавирусот во нашата држава, се вели во соопштението од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Уште една информација од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Од утре се воведува забрана за движење во шума и на шумско земјиште во период од 6 до 20 часот. Поради зголемената опасност од појава на пожари на отворен простор, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство по барање на ЈП Национални шуми воведува забрана за движење во шума и на шумско земјиште од 6 до 20 часот. Забраната започнува да важи од 17 април, петок, и ќе трае се до нејзино отповикување. Оваа забрана не важи за вработените во јавното предпријатие национални шуми и за субјектите кои вршат шумско-културни активности на површините со кои стопанисува ЈП национални шуми, како и за лицата кои што имаат писмено одобрение за движење во шумите со кои стопанисува национални шуми. За непочитување на оваа забрана на физички лица кои се затекнати да се движат во шума и шумско земјиште, согласно член 106 од Законот за шуми, ќе им се изрече глоба од 1500 до 2000 евра во денарска противредност. Исто така се известуваат сите граѓани на Република Северна Македонија дека се забранува палење на стрништа, плевел и други растителни отпадоци во ловиштата и друг земјоделски отпад на земјоделско земјиште како превентивна мерка за заштита од појава на пожари на отворен простор. За непочитување на одредбите од Законот за ловство се предвидува глоба во износ од 1500 до 3000 евра во денарска противредност за прекршок на физичкото лице, согласно член 79 од Законот за ловство. Забраната ја спроведуваат вработените од ЈП национални шуми кои вршат дејност заштита, Министерството за внатрешни работи и шумската полиција, се вели во соопштението од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Компанијата Drexler Meyer Кавадарци донираше високо квалитетна заштитна медицинска опрема за Обштата болница во Кавадарци и за јавните здравствени установи во Велес. Комплетна заштитна медицинска опрема за потребите на персоналот во болницата во Кавадарци и за јавните здравствени установи во Велес донираше компанијата Drexler Meyer. Минатата недела со скафандери, медицински маски, заштитни очила, ракавици, капи и навлаки за нозе беше подржана болницата во Кавадарци, а во текот на вчерашниот ден овој вид на опрема беше дониран и на Обштинскиот кризен штаб во Велес. Понатаму заштитната опрема ќе биде соодветно распределена на јавните здравствени установи во градот. Се соочуваме со глобална здравствена криза од која никој не е поштеден. Заштитната медицинска опрема во овој момент е најпотребна на оние кои секојдневно се во првите редови и се грижат за здравјето на граѓаните. На овој начин сакаме да ги поддржиме здравствените работници и да го дадеме својот придонес во заштитата на јавното здравје, истакна Лукас Мирингер, генерален директор на Drexler Meyer во Кавадарци.
Дрекслер Мајер е долгорочен партнер на здравствените институции во регионот, а во изминатите неколку години на овие установи беше донирана медицинска апаратура и возила според потребите на болниците, се вели во известувањето од компанијата. Информираме и за активности на локалната самоуправа во делот на комуналната изградба. Се реконструира делот водоводната и канализационната мрежа на улица Шишка во Кавадарци. Општина Кавадарци во рамките на проектот за проширување на улица Шишка работи на реконструкција на делот водоводната и канализационната мрежа на локацијата кај влезот во Глишик, информираат од локалната самоуправа. Оперативата на ангажираната фирма АС Машини и на јавното предпријатие Комуналец на теренот изведуваат градежни работи за замена на дел од старата водоводна и канализациона линија, со што ги подобруваат перформансите на овој дел од градската мрежа. Општината ги превзема овие активности пред главната кампања за проширување на целосна реконструкција на улицата Шишка. Се поставува нова водоводна и канализациона мрежа под градските гробишта во Кавадарци. Исто така се пробива и нова траса од улицата. Оперативата на фирмата Градба Промет работи на поставување на целосно нова линија од градската водоводна и канализациона мрежа на локацијата од улицата Западен булевар под градските гробишта, информираат од локалната самоуправа. На овој простор Општина Кавадарци го реализира проектот за пробивање на нова траса од улицата во правец Север-Југ. Овој капитален комунален проект има за цел да го продолжи Западен булевар во правец на Ваташа и констопанските капацитети во Подкожувието. Утре не очекува сончево и топло време со мала облачност и слаб северозападен ветер, температура во интервал од 4 до 23 степени. Тоа беа содржините, имајте секој добро со нашата програма.